Проблеми секоја година, ниски откупни цени, има, нема род, нервози, направени трошоци. Земјоделците во Штипско се разочарани од она низ кое минуваат секоја година. Велат ќе се откажеме од производство на житарици, нема повеќе да ги сееме нивите. 8 динара е јачменот кога беше и нафтата 20 денара, но сега нафтата е 63 денара, а јачменот пак е 8 денара. И пченката. Мислам дека крајно време е да се опаметиме и од наредна година да стопираме ништо да не работиме. Од година во година се помалку и помалку се сее житна култура, да речеме, пченица и јачмен. Значи, луѓето се преориентираат нешто на друга. Еве, дел, да речеме, сеат слонуток, што викаме ние. Трошоците се големи, орење, семе, жетва, нафтата е поскапа, а цената иста со години. Како да бидеме производители кога за нас не останува ништо, само маката, се жалат земјоделците. Значи, и 6 да биде динара цената, и 400 кила да дае по хектар, 24.000. Пак 0-0. Значи, џабе работење, џабе сејање. Па реколта е намалена негде со 40%. Другата година, после сето овоа, другата година уште 40%, само ќе остане 20%. Значи, нема излез. Не знам што друго да кажам. Површините со пченица се намалуваат од година во година и за пелагониските производители поисплатливо е, како што велат тие, да садат пченка. Се уште се тактизира со откупната цена на пченицата. Мелничарите бараат пазарна цена, 8 или нешто пониска. Жетварите велат производната е 12 денари за килограм.